со доделување на донација од спортска опрема и реквизити за основните училишта, во Гостивар се заокружи двегодишниот проект „Јакнење на отпорноста на локалните заедници од насилен екстремизам“. Во негови рамки беа спроведени повеќе спортски натпревари и активности со основци од гостиварските училишта. Во врска со проектот беа реализирани одредени активности кои, се надевам и мислам дека имаат некаков импакт во општествениот живот во Гостивар. Со оглед на тоа дека поминавме еден период со пандемијата, затоа и активности немаше периодот што помина. И сега, ако не се лажам, ова е крајот на проектот и се надевам дека и понатаму ќе има слични проекти кои што ќе се реализираат за доброто на жителите, граѓаните, меѓутоа пред се на децата и младите од нашата општина. На завршниот настан беа присутни и претставници од Амбасадата на Холандија, со чија поддршка се реализираше проектот. It is my first time here in the town and I've been told that it is a very multicultural city and community. Слушнав дека Гостивар е едно мултиетничко општество и што е најдобро отколку што ги зближува повеќе овие општества, значи спортот, спортските активности. А кој е најдобар начин за да ги зближи тие отколку со помош на донација на спортска опрема? Проектот „Јакнење на отпорноста на локалните заедници од насилен екстремизам“ го спроведе Центарот за заедничка основа од Скопје. Освен Гостивар, во него беа вклучени и општините Чаир и Кичево.